Во склоп на програмата Недела на рек имавме доста хуманитарни активности. Една од тие активности е и ова доделување на парични средства или ваучери од по 20.000 денари во специализираните продавници за ортопедски помагала во Битола. Овој пат извршниот одбор и јас како председател на извршниот одбор на Синдикалната подружница на рек Битола донесовме одлука овај пат да му доделиме парични средства на Друштвото за телесни инвалиди мобилност од Битола. Мило ни е што синдикатот, синдикалната подружница од рек Битола ја менува својата перцепција со добри чекори во согледувањето на реалните потреби и потешкоти со кои се соочуваат лицата со телесна инвалидност, посебно значи со телесен инвалидитет. И ова е еден потик на сите и за нас една голема среќа да почни заедницата, односно луѓето, да нивната перцепција да се менува понадобро и да оди дека заедницата тие како луѓе од една заедница решија на извесен начин да ни поможи. Помошта е добродојдена. Таа не се мери, мерливоста не е збо големината на самата, на парите или на средствата, меѓутоа е во самото размислување дека ние сакаме да поможиме и таа помош да дојди на право место. Од овој ден, наречам, се отворија вратите на нашата идна соработка, која се надевам дека ќе биде плодна и ќе му дајме ние пример на многу други за да за сеопшто добро на сите наши членови и за граѓаните на Битола и пошироко.